се случи обид за атентат врз Никола Тодоров, кој до пред неколку часа беше заменик на председателот на владата и министер за здравство, кој истовремено е член на извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, носител на изборната единица број 2 и истовремено шеф на Републичкиот изборен штаб на ВМРО-ДПМНЕ. Обидот за убиство беше недвосмислен, свиреп и со умисла. Пукано е од непосредна близина во главата на Никола Тодоров. Присебноста и брзата реакција во дел од секундата го спасија Тодоров од првиот испукан куршу, а реакцијата на полицијата од вториот испукан куршу. Тие делови од секундата одвучија Тодоров да е жив, а неговите две деца да не се веќе сираци. Овој обид за убиство не дојде ниту случајно, ниту без подготовка на атмосфера за тоа. СДСМ, Зоран Заев, куп невладени организации, финансирани од Соросовите инсталации, шарената платеничка револуција, цели 3 години градат атмосфера за ова денес да се случи. И се со единствена цел – СДСМ да дојде на власт, Зоран Заев да стане премиер, ВМРО-ДПМНЕ да се испрати во опозиција и по можност да се уништи. Врз Тодоров и врз сите нас 3 години се фрлаат етикети, лажни обвинувања, се манипулира со се што работевме, со лажни информации се создаваше хистерија и се користеа сите методи за наше оцрнување и прикажување во најцрно светло. Денешниот обид за убиство не беше случаен. Бил подготвуван. Денес било трагано по него, содење во неговиот дом. И веќе е јасно дека е политички поттикнато со градење атмосфера против Тодоров. Од 2014 година сите тие, СДСМ, Зоран Заев, невладините организации, платените така наречени револуции, дел од новинарската афера и многу други нивни подржувачи. Никола Тодоров, кој честно и одговорно си ја извршуваше својата функција, го нарекува министер за смрт. За да дојдат на власт, за да го убедат народот нас да не мрази, а нив да ги изгласа, поигрувајќи си и злоупотребувајќи ги чувствата и емоциите на народот, и особено на блиски на пациенти кои починале или се во одредена тешкотија. Оваа платеничка и злосторничка група, алчна за власт, непрекидно и континуирано со лаги и манипулации граде атмосфера, која денес резултираше со обид за атентат на Никола Тодоров. И ова не е прв случај. Пред околу 2 недели, ден по незаконското гласање на Талач афери, во домот на родителите на Антонио Милошевски, беше пронајдена бомба, која за среќа не експлодирала, како што некој тоа го планирал. Ако експлодирала, ќе имаше жртви, а во прв ред тоа ќе беа или пратеникот и член на извршниот комитет Антонио Милошевски и поранишен министр за надворешни работи, или неговите родители. Денес, ден по изборот на Зоран Заев за премиер, имаме обид за убиство врз Никола Тодоров. Пред неколку дена, со влез во зградата каде живее Гордана Јанкуловска, непознати лица влегле и го демолирале незиниот автомобил, очигледно како порака од некого. Вакво однесување СДСМ има и кога дојдоа на власт во 2002-та, кога вечерта по објавување на резултатите, во возилото во кое се движев беше испукан куршум, кој за среќа не ме погоди. Сторителот не се најде тогаш. Сторителот не е најден ни во случајот со поставената бомба во дворот на родителите на Антонио Милошевски. За среќа, денешниот сторител е совладан од полицијата на лице место. Доколку не беше совладан тука, доколку случајно не се најдеа полиција да го совладаат и доколку избегаше, можеби и него немаше да може да го најдат. Се прашувам, дали за ова се бореа сите подржувачи на СДСМ, и оние однатре, и оние однадвор? Дали ова е животот кој од денес требаше да дојде во Македонија? ВМРО-ДПМНЕ е под напад. ВМРО-ДПМНЕ е под оган од сите страни и со сите средства. Ова е хајка и поттикнување на одмазнички акции. Очигледно вака ја замислува демократијата СДСМ.
Ова е срам за државата. Срам за демократијата и за ова како потикнувачи. Своја вина носат сите оние кои ја потпалува атмосферата. И народот исто така беше потпалуван од нив цели 3 години, со цел да дојдат на власт, бидејќи поинаку, со идеи, со работа, со резултати, не можеа да дојдат на власт. 3 години, секој ден по улиците го слушаме зборот револуција. Независно дали е во контекст на така наречената шарена револуција или во било кој друг контекст. Нормална последица на подгревањето атмосфера за револуција е да заврши со убиство, односно обид за убиство, како што имаше денес врз Никола Тодоров или пред 2 недели врз Антонио Милошевски. Напоменувам дека повеќемина од раководството на ВМРО ДПМН се подзакана во ваква крирана атмосфера. Јас лично и моето семејство подолг период сме под јавна закана од повеќе страни, тргнувајќи од соопштенијата на ОНА, па преку разни криминални и политичко-новинарски структури кои објавуваат статии како го замислувале моето убиство и погреб. Инспиратор, мотиватор, подготвувач на оваа атмосфера е тој кој 3 години во немог по нормален пат да дојде на власт, ја гради. Затоа ВМРО ДПМН е бара одговорност. Одговорност од сторителот, но и од потикнувачите. Ова дело може да се повтори. Може да се повтори на било кој друг и било кога. Денешниот случај е само кулминација на се она што се гради како атмосфера подолг период во Македонија. Овој случај, овој подмолен чин нема да не заплаши, ниту ќе не премисли во нашето делување. Ние ќе продолжиме да бидеме на страната на вистината, на страната на правдата, на страната на државните и на страната на националните интереси на Република Македонија. Ви благодарам.